беше председател на ТТ во најтешките времења од неговото постоење. Се уште сте активни тука, меѓутоа не со официјална функција. Што за вас значи оваа награда? Оваа награда е сатисфакција на вложениот труд кој што го вложуваат сите граѓани од Тетово, кој што финансиски малку имаме поддршка, меѓутоа желбата Тетекс да постои е голема, како огромен дел на граѓаните, на вивачите, на вивачката група, кој што е многу, се покажа во овие 30-тина години како една од најверните навијачки групи. Со помош на навијачката група и останатите успеваме малку со тежок труд, со многу вложување, со многу одрекувања, успеавме да го одржиме овие 5 години дека бев начело на клубот. Никогаш нема да престанам да бидам дел од помошта што му е потребна на клубот. Се надевам дека ќе дојде ден да прославиме и 100 години. Останува на младите да покажат поголема одговорност, поголема желба за обстојување на клубот, како на младите, така и на фирмите кои што постојат во Тетово. Мислам дека ги има многу. Ја мислам дека малку треба да дадат поголема поддршка да би можеле полесно да обстојуваме. Оти втората лига е многу скапа, не е како пред 7-8 години кога игравме за премии од 2000 денари. Сега се случува ова лига да биде многу скапа. Ја мислам дека нема да кажувам цифри, меѓутоа би ги повикал сите фирми, сите луѓе кои го сакаат Тетекс да му помогнат да обстојува барем уште 100-200 години. Ние нема тоа да го доживееме, меѓутоа името Тетекс е символ на градот, символ на гордоста, гордост на градот. Има многу називи да кажеме како Тетекс се сака, како Тетекс од ништо правил нешто. Ја мислам дека следнава година ќе најдеме еден траен спонзор кој што ќе го внесе Тетекс во прва лига, местото му е таму. Продолжуваме да се бориме за просториите, да се бориме за својот дом, да се бориме за терен. Ако немаме ние, ако немаме терен, кај што младите генерации ќе се калат, а за сега тоа го немаме, се мачиме за тренинзи на првиот тим, се мачиме за тренинзи на младинците, а ако немате услови, тогаш и многу е потешко да се направат покрај условите, мора и успехот е дел од условот, а ние во моментот многу тешко ги обезбедуваме условите за тренинг.